Здраво на сите! И по 2 години, се уште ми е задоволство да речам добре дојдовте на уште едно видео на каналот Татунџо. Август е веројатно време кога повеќето од нас сакаат да уживаат во благодетите на летото и скапо заработениот годишен одмор. Веројатно правилото е правило за да можеме секогаш незаборавно да ги паметиме исклучоците. Така во годината кога ја навршував својата 40-та година, светот одлучи да не биде истиот оној што го познававме до тогаш. Настан што се поклопи со мојата желба и намера да го отпочнам овој YouTube канал. По 2 години, интересно е што се уште ова е просторот каде најмногу се чувствувам свој на своето. Верувам секој има некоја своја работа, своја тема или начин на живот кој во средината во која живее, меѓу пријателите и блиските, создава отпор. А сепак, постојат неброени луѓе таму некаде кои ги споделуваат истите интереси, теми и идеи. Интернетот, а со него YouTube е место каде човек може да си го каже своето, дека сите оние што ќе одберат да го слушнат кажаното, го одбрале тоа по своја волја и интерес. Како дојдов до овде? Во почетокот на 2018 година завршуваше една голема животна лекција за мене. Испитот по долгогодишното учење и поправање на грешките го положив. Дипломата гласеше слободен човек. Како и обично, се во животот има своја цена. Така и оваа повторно освоена слобода имаше своја цена. Летаргија, незаинтересираност, нихилизам. Со јазикот на денешницата би рекол дека се претворав во типичен хейтер. Некој кој зајадливо мрази се и се што околу себе. А се знае, совршено место за таквите чувства е секако Facebook, како мајстор на сите социјални мрежи. Свесен за состојбата во која претходните години на исчекување на слободата ми беше пасивно примање на влијанието на оваа социјална мрежа, одлучив. Од денес фокусот ми е на физичката реалност, книги и од интернет само YouTube. Зачудувачки е колку многу информации се складирани и процесирани во YouTube. Настрана сиот музички материјал од сите можни музички стилови. Оно што мене ми беше важно е знаењето и информациите кои почнаа да се распостилаат пред мене. Откако ги ослободив сите оние будни часови потрошени во непотребни преписки, дискусии и следење на портали кои трујат со нивните, ако не лажни, тогаш ефтини и некорисни вести. Тоа беше моментот во кој станав патувачот, а различните канали на редица јазици беа патиштата по кои одев виртуелно. А тие од своја страна ме водеа кон огромен број на книги и автори, од кои некои модерни, а некои овде и илјадници години. Слушајќи, читајќи и истражувајќи од патувач, постепено се претвора во патот. Кодот на реалноста почнуваше да станува се поразбирлив, а јас пополека се претворав во човек составен од нули и единици потребни за тој код. Да се разбереме, YouTube е правенствено забава. И во суштина и овој канал би требало да биде доживеан така. Како место каде што може да се чуе и види нешто забавно. Согласно со мојот карактер и интереси, таа забава е претежно од интелектуален карактер. И тоа е тоа. Не би сакал да поттикнувам лажни убедувања за некаква месијанистичка или спасителска мисија. Не. Убеден сум дека тие што го нудат истото, најмногу нудат скриени агенди и лицемерие. Кога станува збор за спасување или за изборување на одредени права во животот, сметам дека сите сме сами и препуштени само на сопствените знаења, убедувања и ресурси. Додека го подготвувам ова видео,
Бројчаникот е застанат на 598 претплатници. Фасцинантен број кој никогаш не сум го имал ниту како број на случајно додадени пријатели на Facebook. Поминаа 2 години и со оглед на специфичните теми, овој број за мене е огромен. Огромен успех. Истовремено ги поканувам сите случајни или намерни посетители на каналот кои се уште не се во редовните subscribers да го сторат тоа. Јас за возврат ветувам исполнителни и интересни видеа. Би сакал да нагласам, сега кога има некое привидно затишје во исполнувањето на планот на големите планери, дека најмногу би сакал да се посветам на темите поврзани со непроучениот дел на човековата историја, онаа древност која ние ја познаваме под името митологија. Затоа генерално 2 теми ми се лајт мотив за воиднина. Робовладетелската природа на системот во кој живееме и монотеизмот, односно религијата, во сите нејзини форми, како редовен сопатник на митологијата. За овие теми ги имам и првите скици на една книга, која паралелно со овој процес ќе ја работам. Сега е лето, сите имаме потреба за период на опуштање, затоа и јас ќе направам кратка пауза во објавувањето на овие видеа, баш за кратко одморање и собирање нови материјали. Многу пати, многуте канали што ги гледам на повеќе јазици, заедно со купиштата книги, имаат потреба од систематизирање на изфилтрираната порака од нив. Затоа ако има доцнења и одложувања, проштевајте. Јас сум сепак само еден и сум посветен на целокупната работа. Истовремено, овде на овој канал никогаш нема да видите рециклирана содржина соберена од нечи туг и труд. Се што гледате е и ќе биде резултат на мојата работа. И верувам најважно од се, ова работа оди во етерот на нашиот преубав македонски јазик. Со оглед на проблемите и предизвиците на актуелниот миг, ценам дека тоа е од суштинска важност. Толку суштинска што дури и она што е од домакинет не македонски збор, често се трудам да го долвам на чист македонски збор. Се надевам, успевам во тоа. Убаво лето, многу сонце и многу благодат. Ваш Татунчо.